Моля турс. Благодаря. Почитувани граѓани, колеги пратеници, ова е второто многу едноставно решение во делот на финансиската дисциплина, во делот на фискалната дисциплина во Република Македонија. Значи, што бараме со ова законско решение? Бараме разгледувањето и усвојувањето на јавниот долг на Република Македонија да биде токму овде во овој законодавен дом. Сите се сложуваме дека е многу важно за една држава колкав е нејзиниот долг. Многу е важно и за финансиската состојба, и за економските движења, и општо за целокупната состојба во таа држава е важно тие што треба да го знаат, треба да го знаат вистинскиот долг на таа држава. Со години наназад се обидуваме, почитувани колеги, се обидуваме да ви укажеме дека не се согласуваме со постојаното континуирано зголемување на јавниот долг на Република Македонија. Не се согласуваме со тоа. Сметаме дека ако продолжи овој тренд, ова темпо на задолжување, тогаш веруваме дека можно е да завршиме лошо. Не се пишува добро. И некој колега ги спомна извештаите на Европска комисија, на Светска банка, на Меѓународен монетарен фонд. Па и сите тие, и секој добронамерен аналитичар во оваа држава ни кажува дека треба, ако нешто многу да пазиме, тоа е да пазиме како го менаджираме, како го зголемуваме или намалуваме јавниот долг на Република Македонија. Дека сме на некоја опасна граница. Ние минатата година и со ребалансот за буџетот 2015, на кој што не присуствуваме, и со буџетот за 2016 година, имавме зголемување на трошоците за непродуктивни трошења, тоа се зголеми јавната потрошувачка. Во буџетот за 2016 година имаме зголемување на вкупните расходи за речиси 5%. И сега од тоа, што можам да извлечам јас една констатација, можам да кажам слободно дека е јасно едно. Оваа влада на ВМРО ДПМН и Никола Груевски во изминатите 9,5 години троши повеќе пари отколку што можат да издржат и граѓаните и стопанството во Република Македонија. Да, токму така. Оваа влада троши повеќе пари отколку што можат да издржат и граѓаните и стопанството во Република Македонија. И тоа ги троши за предизборни популистички работи, ги троши за непродуктивни работи. Тоа е уште полошото. Еве, например, ајде да го погледне на последниот пример сега, да не навлегувам многу во бројки како колегата пред мене, Маријанчо Николов, со 52 илјади евра, што беше Луи 15 стил мебел во владата на Република Македонија. Некој ќе каже, ба добро, овде летаат 15-20 милиони евра, ти за 52 илјади евра се фати. Или ако се вратим малку наназад, пред два месеца имавме 200 илјади евра за вртелешка на другата страна од Вардар. Ова не работи од ова страна, а и 200 илјади евра да дадеме за другата. 900 илјади евра за ограда на владата на Република Македонија. 10 милиони евра за фасада на владата на Република Македонија. 426 илјади евра за телефонија. Но 52 илјади евра кажуваат како размислува оваа влада. Кажуваат што се приоритети на оваа влада. Дали некој е фотелја таму, Луи 15 или Луи 16 стил, рококо стил, или некој граѓани кој што со тие 52 илјади евра ке се купат 1000 метри кубни дрва и ке се греат во оваа зима. Тоа е начинот на размислување на оваа власт. Тоа е начинот за размислување на нова влада. И затоа нема да зборувам, тоа го зборувавме за нетранспарентното трошење на парите. Нема да зборувам за непродуктивното трошење на парите. Беше кажено, најмалку 630 милиони евра за Скопје 2014. Но треба заедно, колеги, да зборуваме за нешто друго. Да зборуваме за што треба да се бориме ние во ова собрание овде, за што треба најмногу да инсистираме. Прво, треба да се бориме за што помалки
помалку непотребни задолжувања. Да, тоа е прво приоритет за што треба заедно да се бориме. Што помалку непотребни задолжувања? Во 2012 година, на 24 декември, како би се изразил Груевски, на клоци бевме изфрлени од ова собрание, затоа што се боревме против задолжувањето од 220 милиони евра. Таа беше единствената причина. Се боревме против задолжувањето, на клоци бевме изфрлени од ова собрание како опозиција. Сега се обидуваме нешто да спасиме преку дополнителниот заменик министер. И спасивме. Наместо 500 милиони евра обврзница, 270 милиони се зедува. Се спаси нешто. Но сепак начинот на работење на оваа влада не се менува и не се спасува. Второ, зашто заедно треба да се бориме, колеги, е да сите долгови, сите задолжувања во оваа држава ги знаеме точно онолку колку што треба. Затоа е ово предлог законско решение. Бидејќи ова влада го смени законот за јавен долг, па јавните предпријатија и единиците на локалната самоуправа може да се задолжуваат без гаранции од владата на Република Македонија. Едноставно им дава одобрение и тие се задолжуваат. И сега, можеме ли ние да знаеме колку вистински се задолжени тие единици на локалната самоуправа или колку се задолжени јавните предпријатија, ако сето тоа не поминало овде? Не можеме да знаеме. И јас се плашам да ви кажам искрено таа бројка, таа сума која може да ни произлезе. Трето, зашто треба заедно да се бориме? Да најдеме кој, како, зошто ги извади 5 милиарди евра од Република Македонија. Мораме да знаеме 5 милиарди евра за 9 години излезени од Република Македонија. Мора да најдеме. И ако некој правил злоупотреби, ако некој правил корупцији, ако некој земал провизии, мора да се бориме да сето тоа излезе на виделија, се докаже и секој да си ги сноси последиците, одговорноста од тоа што го направи. Е, ова законско решение е токму во тој правец. Јавност во управувањето со јавниот долг на Република Македонија. Јавност која што овде со аргументи, со бројки, со факти, ќе ја дискутираме заедно и ќе ја усвојуваме таа стратегија за управување со јавниот долг на Република Македонија. И морам да признам, оваа влада си продолжува понизениот пат. Светска банка, КФВ банка, која што одобрија Светска банка, беше за обштински услуги 25 милиони евра, КФВ банка за топлификација на Битола, рекоа дека парите ќе ги дават после изборите во Република Македонија. Па зошто рекоа, што мислите? Па затоа што веќе имате искуство дека може да дојде до злоупотреба на тие пари кои ќе се дават за одредени проекти. Зошто да ги дават после изборите, зошто да не ги дават сега? Затоа. Но оваа влада е итра, бидејќи не знае на друг начин да работи, освен со земање и кредити. Сега што ни се случува? Ставривски форсира 24 аукции до 6 месец на државни хартии од вредност. Бара 15 милиони за враќање на 15 милиони, зема 32 милиони. Бара 8,8 милиони евра за враќање на 8,8 милиони евра, зема 19. Па чекај, 10-те за што се? Дали се за предизборни корупции? Дали се за плаќање на субвенции? Дали се за плаќање на некои неплатени долгови? Дали се за плаќање на штети? Значи, повторно и повторно сакате парите кои што ги земате како кредити, да ги употребите во предизборни цели. И затоа ќе имаме 24 аукции и затоа до 6 месец 2016 година дефицитот, сигурно со 70-80%, ќе биде остварен, ќе биде реализиран, ќе биде направен во Република Македонија. Дупката во буџетот ќе биде направена. Па кој ќе дојде после на власт, нека му ја мисли. И затоа морам едно да констатирам, дека ова влада, ова власт, очигледно, посебно со покачувањето на каматите на домашните харти од вредност, на записите кои што ги купуваат банките, осигурителните компании и приватните пензиски фондови, покажува дека очајнички се бори каменот што ја влече надолу, да не ја завлече целосно. Но јас се плашам дека како што сте тргнали,
ќе биде завлечена Република Македонија. Благодарам. Тоа е стравот.